Есенска предновогодишна пролетна кошничка ќе има во наредниот период, се со цел да се намалат цените на основните прехранбени производи. Премиерот Христијан Мицковски денеска истакна дека со намалување на цените на најбараните производи во одреден временски период од годината, ќе се намали стапката на инфлација и со тоа подобро ќе се влијае врз стандардот на граѓаните. Во периодот кој што ќе следи, ќе продолжиме да се грижиме за стандардот на граѓаните. Имаме предновогодишна кошничка, есенска кошничка, во која што ќе има својевиден вид на производи кои што се најупотребувани во тој период од годината, ќе имаме пролетна и така натаму, и така натаму. Во зависност од тоа какви се потребите на граѓаните, во зависност од тоа што најмногу се троши, ќе го следиме процесот и нема да дозволиме да ни се случи повторно висока стапка на инфлација, со што ќе се влие негативно на стандардот на граѓаните. Додава дека е задоволен од стапката на инфлација во месец август оваа година, споредбено со истиот период лани, додавајќи дека цените на производите се стабилизираат. Прво сакам да кажам дека сум исклучително задоволен што стапката на инфлација во август месец на годишно ниво е 2,2%. Во однос на август месец минатата година, што представува навистина еден добар резултат во месец август, имајќи го предвид во регионот, и е меѓу првите во регионот, односно првите според ниска стапка на инфлација, би рекол и компетитивен во Европа, и е понизок од тој во рамките на еврозоната, што е добро. Што е добро, значи полека, но сигурно цените се стабилизира. Последната потрошувачка кошничка за едно 4-члено семејство во државата беше над 1000 евра.